Градежната механизација деновиве ги интензивираше активностите за пробивање и тампонирање на селскиот земјен пат во местото викано Добрава во атарот на село Пеклани. Моментално се наоѓаме во атарот на село Пеклани, каде што се пробива, се тампонира и проширува патот Добрава. Тоа е земјоделски пат кој што го користат најмногу жителите на село Пеклани, меѓутоа и сите оние кои што имаат земјоделски насади, како и различни земјоделски култури токму во овој предел. Меѓу овој пат се пробива точно од село Пеклани до така наречениот Вишнарник, кој што го знаат сите наши граѓани на општина Виница. Должината на овој земјоделски пат е 1700 метри, висината е 1 300 000 денари, финансирана од страна на општина Виница и на платежната агенција. Општина Виница учествува со сума од 300 000 денари. И покрај вонредната ситуација која го отежна одвивањето на сите тековни активности, па и на инфраструктурните зафати во општината, сепак дел од проектите кои имаат лимитиран рок за реализација тековно се привршуваат.